По две и пол недели учење на далечина, средношколците од гостиварските училишта во понеделник ќе седнат во училишните клупи. Наставата и за нив ќе продолжи со физичко присуство согласно одлуката на владата. Пандемијата наметна работа на училиштата под посебни протоколи, со зголемени мерки за заштита од ширење на коронавирусот. Од Општинскиот сектор за образование велат дека средните училишта се подготвени да ги спроведуваат и безбедно да одржуваат настава во училниците. Ја мислам дека од 1 септември сите училишта веќе се спремни, подготвени со дезинфекција на сите училишта, со нови услови што ги имат и мислам да ги дочекаме децата спремни. Основците одат на училиште од 1 септември. Досега има десетина случаи на позитивни наставници и ученици и надлежните ја оценуваат состојбата во основните училишта како стабилна. Во основните мислам дека е стабилна, продолжува да е стабилна, иако, како ве известив, дека имаме некои случаеви, но не е толку голем бројот, така што продолжува да е стабилна ситуацијата во основните училишта. Во градинките, според сознанијата денеска, имаме една учителка и една негователка што се позитивни и три вработени што се на изолација. Последниот став од Министерството за образование е дека засега нема показатели да се менува моделот на настава и учениците ќе учат во училиштата, сѐ додека не се добијат поинакви препораки и насоки од Комисијата за заразни болести.